Почитувани мој добар ден. Стартуваме со нова работна недела, така и стартуваме со новото понеделничко издание на Црвена линија. А еве во него за што ќе зборуваме со вас. 80% од јагнињата се откупени и се обработуваа за извоз на италијанскиот пазар. Според сточарите, откупната цена од 220 до 240 динари за килограм жива мера е ниска и не ги покрива основните трошоци. Но мора да ги продадат јагнињата, зашто така ќе ги добијат субвенциите. За православниот Великден се очекува да нема јагнешко на трпезите, а и тоа што ќе го има, едни производители велат дека може да достигне 500, а други и до 800 денари. Секоја година сме сведоци дека пред празниците сите производи поскапуваат. Јајца, зелени салати, младо крумиче, јагнешко. Оно што денес ве прашуваме, зошто пред празниците цените на производите според вас секогаш поскапуваат? Сега ако имаме уште едно прашање плюс, но ова прашање можете да го одговорите доколку сте меѓу оние кои што не следат на Инстаграм. Тоа значи дека треба да не побарате, да не заследите, а нашиот профил останува да биде Црвена линија. На Инстаграм стори веднаш што кликнете, ќе ве пресретне и денешното анкетно прашање. Прашањето е следно: ќе има ли јагнешко овој Великден на вашата трпеза? Верувам дека ќе можеме да ви го покажеме како изгледаме. Ете, така не изгледаме на Инстаграм стори. Ги гледате двете опции на кои што треба да кликнете, зависно од тоа кој е вашиот одговор, дали да и не. И собрано, пресметано во проценти, ќе ги соопштиме резултатите таму некаде по рекламите кон самиот крај на ова издание на Црвена линија. Но во ова издание на Црвена линија со нетрпение очекуваме да ве слушнеме, со оглед на тоа што сте и потрошувачи и оние кои што годините наназад пазаруваат. Дали имате ета воопшто впечаток дека и овој Великден, односно за време на празниците, јагнешкото или ќе го нема, или ќе има висока цена од 500 до 800 денари. Меѓу другото, воопшто се добива впечаток, барем така покажува историјата наназад, да цените и како вртоглаво растат кога станува збор за доаѓање, односно во пресрет на празниците. 023070005 е нашиот телефонски број. Завртете го, секако нема да пропуштиме и овој пат да ве подсетиме дека за учество во Црвена линија од технички аспект од исклучителна важност е да го намалите целосно и тонот на телевизорот, како и да не зборуваме преку интерфон и спикерфон. Значи, сона само преку слушалка. Добар ден! Ало, добар ден. Љупче, со вас го отвараме ова издание на Црвена линија, па еве, според вас, ќе има ли пред се на вашата трпеза јагнешко овој Великден? Не. Моите информации од пријателите што држат месара ми кажа, пошто јас сум гурман за чорбите, за прочка јагнешкото се движило 640 денара килограм. Така да и они се песимисти дека воопшто ќе се продава јагнешко овој период кај нив, бидејќи не може да набават. Како што самите рековте, 80% веќе. Ја мислам дека проблемот е се во побарувачката и понудата. Кај нас се помалку има понуда на јагнешко затоа што се намалува сточниот фонд, а се зголемува побарувачката поради извозот. Земете минатата година со зеленчукот. До која цена отиде ајварката, ако се сеќаваш? Кога била во 45 денара ајварката килограм, како што се продаваше лани? Ама имаше зголемена побарувачка за извоз и пиперот отиде надвор. Така еве и сега, еве речеме, ние знаете што е проблемот кај нас? Проблемот е што сега во овој период кога ние нашите празници ние претежно увезуваме зеленчук. Ние немаме наше производство на домашен зеленчук од големите, како понапред што имало големи оранжери кои што биле, да не кажам, Богданци, Кочани и било каде. Сега претежно се увезува. И ти лани, ако не беше таа мерката на владата да се ослободи увозот, пак е дивеева цените, зашто и тога и лани исто се во овој период. Благодарам многу за учеството во Црвена линија и фактот што со вас го отвараме ова издание. Продолжуваме секако со останатите гледачи. Добар ден. Добар ден. Голем поздрав до вас, во Црвена линија сте. Ало? Да, повелете. Поздрав од Роме од Виджево. Голем поздрав и до вас.
Сега да ви кажам. За нас јагнешко нема. Ама за кого има? За оние во парламент. Тие земат голема плата. Ние што имаме проблеми со здравието и што купуваме лекови, немат ни за јагне, ни за магне. За ништо. Не е како време Југославија. Помина тоа време. Овие политичарите не мислят за народот, само за нив мислят. Ево, платата е зголемија 78%, а ние немаме ни за лекови. Овие не се луѓе. Ајде, кажете ми, според вас, зошто низ историјата праксата покажува дека токму пред вакви големи празници, како што е Великден, се зголемуваат вртоглаво цените на артиклите кои што се најпобарувани? Абе, едно време не се зголемува. Ја има овци, бачило од овци. Татко ми. Така? И ние не поскапувавме. Тогаш тоа време, во време на Југославија. Јас сум стар. Од млад од старите години. 79 години имам ја. Да сте ни здрави и живи уште И толку. вие исто така и фамилијата да ви е здрава и жива. Јас сум пејач, глумец, поет, сите работи. Учител бев, студирав руски и така натака. Благодарам многу за вашите одговори, секако зајавувањето во Црвена линија. Одиме понатаму. Добар ден. Добар ден. Голем поздрав и до вас, во Црвена линија сте. Видете зошто се зголемуваат. Да се знае зошто се зголемуваат празники, да не се зголемуваат. Иначе највише за празникот се заработуваат тие што продаваат зеленчук и месо и така натаму. Но ја би предложил јагнечкото месо да биде 1200 денари. Патлижанот 500 денари, пиперката 500 денари. И така натака свето да биде дигнато. Зошто? Затоа што секој што има земјичка ќе се врати назад, градина ќе си посади и ќе има за него, и ова што продава на пазар ќе ја спушти цената долу. Затоа што, ајде во Македонија нека прошетат некој, шетам ја доста, нигдека ништо не е изработено. Од увоз, па да помени тој увоз граници толку, па да нокчиња овде, па ова, па царини, ти рекол ми рече, пак е ефтина робата тука што ја како дава. го коментирате тоа што 80% од јагнешкото месо се извезува, конкретно еве за Италија? Па сигурно поубава цена си добиваат таму него тука, затоа го излезуваат. Нормално. И јас да сум како нив, чим таму воопште не задржувам ништо тука, све надор не коди. Тие мака мачата заработат нешто, а некој сака џабе така. Сите да се завртат да работат, си купат по 20 овци, градини нивчија шива си ги посадат. Благодарам многу и за вашите одговори во ова издание на Црвена линија. Секако продолжете да не следите. Да слушаме што ќе кажат следните гледачи. Добар ден. Ало, добар ден, Тина. Голем поздрав и до вас во Црвена линија сте. Голем поздрав до вас од Западна Германија, Тина. Еве, дали во Германија е пракса пред празници, особено сега е Великденскиот празник католички, да се зголемуваат цените? Тина, Германија, ако се зголеми се еднаш кога треба. Иначе не секој ден како кај нас. Него вака ќе кажам, кај нас се зголемува затоа што трговците живеат од тоа. А луѓето не сака да работат земја. Земја не сака да работат луѓето. И затоа е тоа поскапување. А трговците сакат да увезат, а луѓето не сакат да произведат. И тоа ја прави криза во Македонија. Не? Според вас, еве, зошто новите генерации се помалку сакаат со сточарство и земјоделие да се занимаваат? Па види, Тина, ја ќе речам вака, затоа што се, по моје мислење, уопште младите не се задоволни со овој живот, сакат подобар живот. Например, јас сум дошол тука во Германија 20 години, кога сум бил млад, сега сум 76 години, значи сум барал подобар живот и сум го нашол. И животот не може да биде подобар него што е, како што го живеам јас. И затоа младите исто гледат, денеска има големи, како да кажам, луксузи телефони, контактирање луѓе со луѓе по целиот свет. И затоа кај нас
владата ги многу натрпа цените, а никој не ќе да работи, а на нив си качија големи плати и тоа е тоа. Сега за јагнешкото ќе речам, ќе го има, ама нема кој да го плати тоа. Нема кој да го плати тоа, Тина, тоа е проблем таму кај нас. А ќе го има, викат луѓето ќе го нема. Не го... Се слушаме ли, Тина? Да. Мамко ќе речам вака, тој првиот гледа што се јави. Аман бе тој човек. Јас се извинувам, председник, ќе дадам една напомена дека 90 секунди е време траењето на едно излагање. Ќе ви се заблагодарам што редовно не следите, дури од, како што сами одвилите, од Западна Германија и активно земате учество во Црвена линија, но и една напомена за останатите гледачи. Гледайте да се држиме до темата. Сепак, секој од гледачите има право да го искаже својот став, така да не ги коментираме, особено да не ги навредуваме гледачите, односно, едноставно, своите 90 секунди искористете ги да слушне јавноста кој е вашиот одговор. Добар ден. Добар ден. Голем поздрав и до вас во Црвена линија сте. Благодарам. Вака се, ако темата е јасно, деликвентно дека пазарот сам си ги диктира цените. Кај нас, што произведуваме ние, за да имаме поевтино? Значи, немаме ништо. Производството, од некогашно 100% кое што цела Југославија хранахме, сега сме на некаде едва 5%. Тоа те знаеш колку. Тие што се сеат, само за нив се сеат. И во право се логито. И јас сум еден од тие кои што превентивно само за мене се сеам и знам што јадам. Исто ако чуваш стока, исто стоката, значи знам што ја хранам и за тоа е лично за мене. Но што правиме со овие кои што се поскопјани, поскопи што дојдоа, а од село и сега кукаат, плачат, вика, храната, ово, оно. Па чекај бе, ти имаше шанса у село. Зашо не ја искористи? Бараше подобар живот, бетонизација, бетонизација. Значи првата работа е тој што произведува е во предност. Кај нас, овие политичари... Според вас, Иве, зошто емигрираат од село и ми сметаат дека е подобро и подобро ќе заработуваат во урбана средина? Кои отвори фабрики поиќе за да се вработат овие млади? Како да не имигрираат? Која влада? Знаеш ти некој што отворила, а сите затвараа фирми. Сите, до еден. Од почетокот, од плюсов до последниот. А зошто, Еве, се намалува и интересот за земјоделие и сточарство? Па кој го откупува тоа производство? Има некој што гарантира цена. Се сеќаваш едно време по Скопје и по нивите кога го газеа Бостон од патлижени крставици. Се сеќавате? 2 денари, 3 денари. Министерот тогаш си увезува. Ајде ефтино, ние ќе увеземе. Така. Благодарам многу и вам за учеството во Црвена линија. Ние ќе подсетиме дека веќе 80% од јагнињата се откупени и се обработуваат за извоз за католичкиот Великден. Главниот извоз е насочен кон италијанскиот пазар, а според сточарите откупната цена од 220 до 240 денари за килограм жива мера е ниска и не ги покрива основните трошоци, но мора да ги продадат јагнињата, зашто така ќе ги добијат субвенциите. Па ви се чинили дека секогаш пред празниците, кога се зголемува всушност побарувачката, вратоломно растат и цените на особено производите кои што се најбарани за празниците, во овој случај за великденските. Добар ден. Добар ден. Ке има ли јагнешко на вашата трпеза за овој Великден? Ало? Ве слушаме, дали ке има јагнешко на вашата трпеза? Не, јас јагнешко не јадам, секако. Така, добро. Ало? Да, ве слушаме, продолжете. Не јадам секако, јагнешко не ми е толку интересно, меѓутоа би сакал да ја коментирам цената. Па цената се формира спрема понудата и поборувачката. Еве, сега понудата е помала, бидејќи извозот е голем. Значи имаме католички Великден, кој што нормално таму ќе се пласира повеќето нашето јагне, значи. А иначе, тој Југославата нека не се фали многу, бидејќи и таму во Германија јас негде прочитав, дали на социјални мрежи или не знам каде, 36 евра кило јагнешко месо. Значи во Германија моментално кај што е ефтино јадењето, не е скапо. Сите велиме Германија скапи се становите, а јадењето е ефтино. 36 евра кило јагнешко.
Значи, горе-долу не се ни тие и таму некој печали. Значи, секој гледа да спечали во оваа ситуација, така да и нашите мала количина имат и сега за таа количина барат големи пари, така да тука е многу јасна работата, значи Недостатокот всушност го ја прави скапоцена вредноста на јагнешкото. Па недостатокот, фала Богу, па тука е понуда и побарувачка. Понудата е малечка, мала, а побарувачката е голема и автоматски. Благодарам многу за јавувањето. Она што е интересно кога се интервјуирани едни од сточарите кои што ја откриваат дека 80% од јагнешкото месо оди исклучиво за извоз на италијанскиот пазар во пресрет на католичкиот Великден, истакнува дека само љубовта спрема одгледувањето овци и занимавањето со оваа овчарска гранка ме одржува. Откако знам се занимавам со овчарство, но нема кој да ме наследи. Ако не се субвенциите, тешко дека ќе се одржи оваа гранка. Еве, можеме и во таа насока да продолжиме и во црвена линија. Што мислите, како може да се врати интересот, односно новите генерации, да продолжат традицијата барем на своите предци кои што биле вистински големи одгледувачи, односно сточари, земјоделци, па дали може би со зголемувањето на интересот за оваа работа и да се намалат цените на ваквите производи. Добар ден. Добар ден. Ало. Добар ден, во црвена линија сте. Ало, Ве слушаме, во црвена линија сте. добар ден. Добар ден, повелете. Дали се заколиме јагне за Великден? Да. Ало, Да, ве слушаме, продолжете. јагне дали ќе се заколи за великденските празници? Ќе се заколи. Зошто? Затоа што денеска некој со сато оди таму и паси овците ветро гонади, годува цел ден, па биле 220-250 денара. Па ќе купиме еднаш во годината. Еве, јас немам ни јагнина, ни овци, ни ништо, па ќе купам. Сум со мала пензија од 5-16 илјади денара, па ќе купам јагне. Исто и за овошчето, за зеленчуко ќе купиме. Не мора килажи да купиме, али по 1 кило веќе купиме. Зошто ќе купиме? Затоа кога најќиме да садиме, нема и да јадиме. Дали ме слушаш, Сино? Да, ве слушам цело време. И према тоа, Великден е еднаш во годината, па и ќе купиме, ќе мора да нешто за Великден, ќе дојда внучина, синој, ќерки, стај. А еве според вас зошто не се намалуваат цените кога доаѓаат вакви во пресрет на вакви големи празници? Да тиче, какво сезона иди, тоа се бара и тоа се скапи цени. Зошто јабоката во лето и фрла? Зато никој не ги купува. А сега се 50-60 денара и купува. И уште едно ќе заволам тиче, ако може да... Ќе дадам напомена 90 секунди ни е време трењето на едно јавување, едно излагање и нема да пропуштиме сега кој да му се заблагодариме на гледачот кој што зема активно учество во ова издание на Црвена линија. Продолжете да не следите. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме Црвена линија? Добро, како да е, ќе ве потсетам и во овој дел од Црвена линија, додека сме во очекување да вклучиме гледачи. Не заборавајте дека можете да земете активно учество и преку коментари и споделување на нашите социјални медиуми, односно нашиот профил на Црвена линија на Facebook, како и профилот на Тилма телевизија на Facebook, каде што секојдневно редовно ги објавуваме темите за кои што зборуваме во живо со вас. Како и да е, многу ќе ни биде драго, како и секогаш, да бидете директно вклучени и активни, бидејќи токму граѓаните се оние кои што ја создаваат и креираат Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Голем поздрав и до вас, во Црвена линија сте. Ало? Ве слушаме, во Црвена линија сте, повелете. Ало? Ние ве слушаме, дали ви е намален тонот на телевизорот? Да, повелете, ве слушаме. намален. Слушај, так,
Дали Ало? се уште ние ве слушаме, чекаме еве да ни дадете одговор зошто секогаш пред празниците трговците ги покачуваат цените? Ало? Ние одлично ве слушаме, верувам дека и вие нас не слушате. Добар ден, уште еднаш. Добре, еве ова нека биде шанса уште еднаш, бидејќи не велат случајно повторувањето е мајка на знаењето. За сите гледачи кои што можеби еве немаат искуство во контактни емисии, а за прв пат сакаат да се вклучат во црвена линија, техничко правило ние да се намали веднаш целосно тонот на ТВ приемникот, да зборувате телефонски преку слушалка само. Добар ден. Добар ден, ако јас сум на линија. Да, на линија сте, голем поздрав до вас. Благодарам, да сте ми живи и здрави. Вака, прво, трговците за мене лично, што сум од, да речеме, агрономијата занимање, за мене е погрешно што ги качуваат цените пред празници. Треба цените да ги задржат на истото ниво кое што моментално е, со тоа фактички што ќе има двојна корист. Ќе го зголемат производството и ќе дозволат и оно што не размислувал да купи. Меѓутоа, ако ги покачат цените, не е проблем да се покача цената, место да речеме 400 денара ќе го направиме 500-600 денара, ама за сметка на тоа многу помалце ќе продадат. Ја не знам каде ја гледат добивката, со тоа што ќе, значи, зголема цена, а ќе го, значи, пластманот ќе го намалат и добивката секако ќе биде далеку помала. Ми се чини дека кај нас на нашиве трговци, дали во тоа или во училиштата каде што ги обучуваат за тие кадри, не им се укажува дека секогаш многу носи. Значи, ако многу продадеш, секако дека ќе имаш поголема добит. Овде е погрешната политика, моментот сега му е мајката, дај да зголемиме, да земе што ќе земе, после кој знае дали ќе земе. И затоа мислам дека сепак, значи, некој не си ја работи работата како што треба, некој не планира онака како што треба и затоа ни се случува секој. Место да бидеме задоволни, тој празник Великден е за сите, да се радуваме на него и сите да има. Благодарам многу. Ги имаме и првите коментари. Ве подсетувам, не заборавајте да коментирате и споделувате и на Facebook. На тој начин активно земате учество во црвена линија. Нашата објава изгледа вака на Facebook. Се разбира, ова е фотографијата, а прашањето е зошто секогаш пред празниците трговците ги покачуваат цените. Петар Пепе Ангелковски напишал: какво јагнешко, какви бакрачи. 90% по месарие овчо месо, тегаво никакво. Јагнешко барете за време на муслиманските празници, ем убаво, ем ефтино. Додека пак за Великден ем изгор, скапо, ем никакво. Винг Чун прашува, зошто кај муслиманите не е така, не ги покачуваат цените. Еве, дали вие сте забележале таква разлика, каде што за христијанските празници, односно цените за Великден вртоглаво растат, кога побарувачката е најголема, а кога доаѓаат во пресред муслиманските празници, тогаш за своите верници се разбира на пазарите може да се сретнат и пониски цени, се со цел за оние кои што не можат, се разбира, да имаат на трпезата, да токму за овој верски празник имаат нешто повеќе. Добар ден. Здраво. Голем поздрав до вас, во црвена линија сте. Благодарам и вас. Поздрав. Па вака би кажал, значи за, еве да речеме, највише давам пари у време Божик, тоест децава кога идат на Коледе, и ја не купувам тогаш ништо, тој ја овошјава, да речеме, или постојни да купам банани, помаранџи, мандарини, не купувам, затоа што ги рипаат цените тогаш. Изимам од тие редовнine производи што се со редовна цена, а тоа се, да речеме, чоколади, стрвулинки, некои такви млечни производи што се продаваат за деца. И ќе купам еден куп, под прилike предпоставам кога ќе дојдат. И ќе дојдат и ќе им дадам, повеќе се радуваат на тоа, него костени да им дадеш или ореви. Така да, у вези тоа, не ќам да им ги пунам джебовите на трговците, овие што се
у моментот по пазарите, прекупци на... Еве, забележувате ли вакви разлики, каде што да речеме за муслиманските празници се намалуваат дури цените, а за великденските вртоглаво расте? Ја не сум од вчера, тоа сум го приметил, тоа е нормална работа. Само знам, слушај, и тоа е лицемерие. Ама, ајде, нека да речеме дека е во ред, така, ама не верувам, и тие, ајде, си ја знаат нека нивна математика. Иначе, за кауриве, да, они се безобразни, дали ги купуваат бидејќи кванташки е главен, дали од таму ги купуваат поскапо, па после поскапо ги продаваат, не. Благодарам многу за учеството во Црвена линија. Продолжуваме понатаму со вас. Зошто секогаш пред празниците трговците ги покачуваат цените? Добар ден. Ало, добар ден, Тинче. Голем поздрав. Голем поздрав и до вас. Вака да ти кажем, имаше една книга, секој е затоа има зашто. Па овој не е се в тебе, златна водителке. Па овој си е од време, поготово пред Великден, пред овој. Овој си е за чистина народот утрнам. И па зошто според вас ваквата историја се повторува? Па ете, делат се, нешто права, сакат да постигнат нешто, што ќе постигнат, народот си пати. Еве, јас ти кажем, за мене, јас сам имала пари, па сам немала, па еве сега, па фала му на Бога пендичка, купим си помалце, само да ти кажем, не знам нешто не те слушам, не знам овај народ се жали, а погледнеш продавниците са пуни. Еве, појден, нели сакам нешто ти се јадете, киви, калинки, донесеш ги дома, они скапали. Па викам, па среќа искористиш нели корката те за нели како чајче нешто како ној и викам, па народот нема да купува, па нека не се скапе. Што саки да ти се јаде, купи помалце, на што личи овој? Јас знам една пријателка, имаше тоа што е порано, не е само сега, нели продаваше сега си во сендвичара салама и вика дојде газдата и ние викаме обе вика расипано рокот вика ајде вика земете со зајтин измачкете вика тој народ ќе изеде. Е патинче тој си од време било злата и сега народот ник си се пазе, нека јаде помалце. Знае се пред празници дека од порано викаше трговија благословија. Еве сега пастана више не знам што да речем. Значи стварно народот га толку сиромаштија, не работат, стварно ниви се се празни овој, али ми е чудно дек са полни продавници. Тој не могу да сватим. Све и свашта има само да... Благодарам многу, еве, што споделивте, што забележувате и кои се вашите одговори. Секако ќе ве потсетам социјалните медиуми покрај нашиот профил Црвена линија на Facebook, заследете го и профилот на Телма телевизија и таму е објавена денешната тема, па и таму секако има коментари. На прашањето зошто секогаш пред празниците трговците ги покачуваат цените, ќе почнеме со коментарот на Сашко Николовски кој што напишал: "Оти побарувачката е поголема, ваздуци комуњарски. Пазарна логика е тоа, која не ја разбирате вие. Ама да не владае комунизам, квоти за увоз и регулирана економија ќе имаше внес на јагнешко и од регионот и странство. Понудата ќе беше поголема, а со тој цените пониски. Ама барате комунизам и регулирани цени." Анđел Кобуровски пак напишал: "Пред Рамазан немам видено тоа." Сузана му одговорила: "Ја сама ќе си колам за 220 денари жива мера." Рехан Ламалари напишал: "Анđел Кобуровски, грешкаш си, баш за Рамазан и тоа 3 дена пред цените се покачија." Анđелко реплицира: "Може, ама мислам дека за наш Великден цени се покачени 300%. Е па зошто секогаш токму пред празниците трговците ги покачуваат цените?" Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме во Црвена линија сте. Сакам пред се да го искоментирам гледачот пред малку што се јави, кога рече дека во Германија 32 евра јагнето. Искрено се фрапирав, бидејќи имам доста пријатели познати таму и пред да се јавам отворив Lidl, бидејќи каталогот нели интернет имаме сите и е достапен за секого и секој може да го отвори да види дека 10 евра е кило јагнешко, значи австралиско. 32 евра кај видел господино, стварно не знам. А кај на себе од 500 па до 800 денари, како ви се чини тоа? Лудило како не се чини. Знаете како?
Земјоделците бараат субвенции, земјоделците бараат поевтина струја, земјоделците ги бараат сите бенефиции, меѓутоа кога треба да се заложуваме и да користиме македонски работи нели за наше добро, да не увезуваме и слично, тогаш нема бенефиции за потрошувачот. Секој пат земјоделецот, односно производителот или кој да е, значи без мерка ги покачува цените. Ако сака да извезува, ако смета дека извозот на телешко или јагнешко и кој да е му е поисплатливо, во тој случај треба малку државата да биде паметна и да им ги спушти сите бенефиции, односно да им покачи струја и се останато. Значи, нема потреба ни да им дават трактори без пари и се. Чим они работат за извоз и за останати луѓе, нема потреба да взимат од кај нас. Благодарам многу за јавувањето. Еве сега ќе ве префрлам она што го посочи гледачката, секако со интернетот едноставно секаде во секој момент може директно да се провери какви се цените. Па еве на оваа страница која припаѓа на голем синџер на маркети, конкретно во Германија, изложено е делукс, нагласено е лем, односно лам, викаат германците, јагнешко, кое што цената изнесува 8,49. Ке може ли да покажеме за да видат гледачите навистина колку изнесува цената на јагнешкото во Германија во овој момент? Ајде да видиме според вас зошто всушност е неверојатно високи цените, особено на артиклите кои што се најбарани, како што е и јагнешкото, токму пред вака големите верски празници, како што е Великден. Но некои и од гледачите и оние кои што коментираат напоменуваат дека забележуваат дека пак пред стартот на Рамазан се случува да има и пат на цените на артиклите кои што се барани, се со цел да бидат достапни за сите оние, особено во вака големи верски празници. Добар ден. Добар ден уште еднаш. Вака, да образложиме на вистина. Ово сега што го спомнам последново, дека и ја имам пријатели од муслиманска вероисповед. Така да, кај нив, светот месец Рамазан, значи е тоа во една предимство да се социализираат со тие што немаат. Значи, тие подаваат. Значи, некому даваат нешто, дарува. Фактички се грижат за нив. Тоа е тоа, значи, кога цената паѓа или едноставно и тој што нема да се може да си купи или некој ќе му даде, за тоа, значи, Курбан Бајрам и ово други, значи, се соединуваат. Тоа е социализацијата. Додека кај нас е обратно. Тие луѓе што се премногу шкрти, скржеви, значи, тие се тие кои што ги качуваат цените горе. Со тоа што знаат дека кај нив може би од 30 дена во месецот многу малку 1 до 2% влагаат луѓе кои што пазаруваат, другите може или да гледаат или воопшто да не влагаат. И тие значи знаат дека овие 2 до 3 дена во годината максимално да ги искористат, качуваат цени. Ја би им препорачал на тие луѓе, значи кои што продаваат, народот треба едноставно да се изолира од нив и тоа го прави, само во континуитет, побавно. Инаку народот секој пат знае, значи кога некој од немање дошол да купи, тој пак ќе купи. Овие постариви може би не купуваат цело јагне, туку ќе купат кило од 2, а сепак сакаат да го имаат на трпезата. Тоа е една обична вистина. Така, ви благодарам. Да, и како ги објаснувате овие цени во моментот во Германија? Имаме за 2,5 од кило и 800 до 2,5 килограми 8,49 сушност евра. Како да видиме што ќе кажат останатите гледачи? Благодарам за вашето повторно вклучување. Добар ден. Ало, добар ден, Тина. Поздрав и до вас во Црвена линија сте. Благодарам, поздрав многу и до тебе и до Телма телевизија, нормално до сите. Големо благодарам. Да ти кажам наискрено, знаеш како, ќе ти кажам еден пример за зелката, кога видоа дека многу побарувачка имаше, нели ќе стававме зелка за зимница. 28 беше пред 2 дена, ја отидов да купам, зборувам во продавница, во самопослуга, која гледам 32 денари. Зошто 32? Па ете, голема побарувачката, нели одма ми ја касија. Се дали тие од продавницата или тој што им ја донел робата, појма немам. За јагнешкото да ти кажам, од секојаш било скапо за нас обичните луѓе, така да ја секогаш се тешев дека е штетно, нели? Дека така некако, знаеш, ќе си се тешиш што ќе враиш, па некако мириса тешко, па не ми се допаѓа и така го живеевме животот, си го проживав без јагнешко, па фала Богу добро е.
Така да, тоа го јадат ми се чини само богаташите. За нас обичните луѓе не е, што рече гледач, ќе си скусиш, ќе јадеш, не е така. Кој намарула кај мене на Бунјаковец кошта ајсберг 120 денари. Јас за 120 денари ќе си купам 3 пара чорапчиња, така иде муавето, тако веќе ги гледаш парите, нели така е? Значи се дојде скапо, така да секогаш пред празници овие, затоа што не се вреднува работата на тој што сточарот таму, затоа што му се откупува со пониска цена, и после тоа што да прави тој душичка, значи од овој на оној, кога ќе дојде цената после до кај нас скапо ни е нормално, дека ние не. Благодарам многу. Уште еднаш ќе потсетиме дека веќе од 80%, што не е мал процент, од јагнињата се откупени и се обработуваат за извоз за католичкиот Великден, а пазарот, односно извозот е насочен кон италијанскиот пазар. Сега во ова издание на Црвена линија секако ве прашуваме зошто токму пред празниците се сретнуваме како потрошувачи со енормно зголемени цени токму на производите кои што се најбарани за конкретниот празник. Добар ден. Добар ден. Поздрав и до вас во Црвена линија сте. Поздрав и до вас и до цела екипа на Телма телевизија. Благодарам. Кажате и вие зошто се побарува највише во пред празниците. Па основен економски закон, понуда и побарувачки. Кај нас понудата е многу драстично падната. Беше тоа порано булуци и овци која пасеа по родишница. Јас знам низ мојот град која минеа, која ги селеа овците. Низ градот, која ги селеа овците, булуци и јамници овци одеа од повисоките на пониските. Или од летно време, пролетно и пред лето, од пониските на повисоките места одеа. Сега не можеш да видиш овца. И се живо тие едно устанство што отидоа и тие селата се испустени. Чуваат по 10, 15, 20 овци. Ами селалец без 200-300 овци, кој да не е, како да кажам, кој да не е газда, него, кој да не е домаќин. Сега се побарува за Великден. Па добро, и пилешкото, и со пилешкото поминеме, и со свинското поминеме. Ако земам јагнешко јав, например 600 динара ако биде, ако земам 2 кила, ми нуди да земам и главче, да земам и... Благодарам многу. Еве уште дел од коментарите на кои што се напишани под нашата објава на денешната тема на профилот на Телма телевизија на Facebook. Павловски Ацо напишал: секогаш се знае кој има најголема добивка. Тие што ставаат големи цени, а не сточарите. Ибро Муратагич напишал тоа што си ги сакаат сограѓаните. Ето зошто, всушност, според него пред празниците трговците си ги покачуваат цените. Нашето време за реклами дојде, а по рекламите ќе ги соопштиме резултатите од Инстаграм анкетата. Хајде да видиме Инстаграмџи како одговорија на денешната анкета. Ке има ли јагнешко овој Великден на вашата трпеза? Со да одговорија 23%, а со не одговорија 77%. Тука останува да ви се заблагодарам за учеството во Црвена линија, но истовремено и да ве поканам да не го менувате каналот, туку да останете со мене, бидејќи на следната трпеза ќе имаме понеделнички микропечка. Каде има, на каква трпеза има микропечка, се разбира, на она каде што врти тркалото на Телма. А на заврти уште еднаш, секако ќе се вклучите и ќе треба да дадете точни одговори. Ние малку ќе подкажеме да ви помогнеме во тоа. Еве ги прашањата, односно дел од нив, кои што секако ќе бидат во квизот. Автор на контраверзната книга Сатански стихови Ружди се вика Салман или Сулейман. Во која држава сте биле ако сте го посетиле градот Страсбург? Дополнија поговорката: ако не раниш мачки, ќе раниш, ќе кажете вие што, и кои пости започнуваат 48 дена пред Великден.
Се слушаме во заврти на Телма и се гледаме за многу кусо време. Време е некој од вас да освои микропечка.